Почитувани, растот на реалната плата е двојно поголем за една година со ВМРО-ДПМНЕ, отколку за седум со СДСМ, а инфлацијата е за 30% помала. Имено, во период јули 2024 до јули 2025 година, растот на реалната плата е 6,7%, додека во периодот јули 2017 до јули 2024 растот бил само 3,5%. Реалната плата е вистинската куповна моќ на платата, не номинален износ, туку вредностен. Растот на реалната плата во време на ВМРО-ДПМНЕ покажува неколку работи: дека инфлацијата е намалена, дека растот на економијата е забрзан, дека потрошувачката е зголемена, дека производството расте, дека довербата во економијата е голема. Почитувани, бројките јасно покажуваат дека инфлацијата е стабилизирана и под контрола. Во период од јули 2024 до јули 2025 година просечната стапка на инфлација е 3,6%, додека во период од јули 2017 до јули 2024 година просечната стапка на инфлацијата е 4,8%. Бројките се многу јасни. Во време на СДСМ, добро им одеше само на неколкумина бизнисмени блиски до власта, кои беа главни тендераши. Во време на ВМРО-ДПМНЕ, економијата оди напред, има раст и развој кој е сеопфатен и го чувствува секој граѓанин. Промените ја трансформираат Македонија. Државата оди напред.